Почитувани претставници на медиумите, ние граѓаните на општина Гази Баба, обединети под граѓанската иницијатива Будење Гази Баба, се спротивставуваме на идејата за населување на мигранти во нашата општина. Целта на граѓанската иницијатива е да ја спречиме одлуката на владата за доселување на мигранти, после што ништо нема да биде исто. Доселување на мигрантите ќе значи наместо трошење пари за изградба на училишта и градинки, ќе се трошат пари за изградба на станови и куќи за мигрантите и пари за кирии. Зголемување на криминалот и небезбедни градови, како и менување на структурата на населението и сликата на градовите. Затоа, иницираме до Советот на општината распишување на референдум по однос на ова прашање. Ќе собираме потписи против овозможување на услови за населување на мигрантите. Нашата граѓанска иницијатива е чисто граѓанска и нашата цел е граѓанска. Така, а до сега колку се потпишале? До овој момент, па да речеме за неполни 2 часа, се собрани околу 400 потписи. Така, какви се очекувањата? Па, очекувањата се големи, се надевам дека до вечер ќе ги бидат собрани сите потписи потребни за поднесување на оваа граѓанска иницијатива.